на испланините одекнува незиниот глас. Чини шо диско ни е таму. И ги чува врвовите и пространствата со стихови излезени од вековната традиција. Ајде, пушти мене. Евгенија Здравевска, или во јавноста позната како Зарина Првасевда, стана препознатлива по незините мини настапи низ планинските врвови. Таму, вели, ја нашла спотеноста на двете суштински работи што со години се дел од неа, музиката и природата. Јас имам спортски дух и кога го открив планинарењето како спорт, како некако да си дојдов дома на некој начин. За мене природата е манастир и едно од најсилните, најсилните инспирации и учители. Ајде, слушај, слушај. Незиниот глас во јавноста се појави речиси од ненадеж, иако со години растела со музика. Вели дека не сакала да се експонира. Многу ми беше важно во еден момент да дојам до една ситуација во која што ќе музиката ќе биде она што ќе мене ме одбележува, не тоа која сум, како изгледам и така натаму. И дури во еден момент имав идеја воопшто никогаш да не се појави моето лице, да биде само музиката чисто. Но откако незиното прво видео пред 2 години се појави и стана популарно на социјалните мрежи, веќе било јасно дека нема враќање назад. Јас не сум љубител на себе потврдување, нели, во светот, и затоа сакав некако пак да се подсокријам заради некаков псевдоним. И така излезе и Зарина Првасевда. Јавноста денес ја препознава по традиционалните песни. Традиционалната песна има таква една моќ што допира сечие срце. И затоа со толкова голема љубов им пристапувам и пристапувам на таа музика, зашто е навистина нешто, навистина е многу силен инструмент што вака директно како стрела годи во срцето. Знае да запее традиционални песни и на албански, турски, арапски, индиски јазик. Не верува во поделби по раси и религии, туку во сплотување преку музиката. Јас луѓето ги гледам како луѓе и ми е многу значајно каков ќе биде мојот импакт врз нивното постоење. И се трудам да секој ден се трудам да се надпреварувам со себе си, да станувам се подобар и подобар човек. Сепак, тоа што најмногу ја погодува е општата негрижа за животната средина во земјава. Пред себе си има поставено и мисија да помогне во заштитата на природата преку нејзиниот глас. Сето дека не видам промена, јас секогаш ќе се трудам тоа да го зборувам, да го напоменувам, сето дека не на некој начин го стигнеме до еден момент на разрешување на овие работи. Својата мисија Зарина ја продолжува и преку нов албум, што треба да биде објавен наскоро. Гјургјоле, Гјургја глава не крева. Од Скопје за Гласот на Америка, Тоше Огњанов.